Невладиното здружение КХАМ од Делчево во Кочани организираше театарска претстава, чија цел е подигање на јавната свест меѓу ромската популација за нивните права во областа на здравствената заштита. Активноста е дел од проектот Менување на негативните наративи кај здравствените работници, што се спроведува во неколку општини од источниот регион, меѓу кои и нашата. Проектот е дел од програмата за здравствена заштита, што ја поддржува Фондацијата Отворено општество Македонија. Целта е да се намалат предрасудите и стереотипите кон сите пациенти, посебно кон оние што се од ромската заедница. Драмата има едукативен карактер и има неколку цели кои што сакаме ние да ги испорачаме. Една од целите е да се намалат малолетничките бракови кои што за жал сѐ уште се случуваат. Втората цел е беззаконското наплаќање кај матичен гинеколог. Другата цел е менување на негативните наративи кај здравствените персоналци, како што реков, и другото, и една од меѓу другите цели, како што спомнав и во почетокот, е во самиот проект да се намали малолетничката деликвенција, односно малолетничките бракови и надрилекарството, кое што во последно време е сѐ уште актуелно. И наместо да се користат здравствените професионалци, здравствените установи, за жал сѐ уште голем број семејства користат надрилекарство. Зекиров додаде дека целта на проектот е со позитивен пристап да се влијае врз промената на однесувањето и наративот кај вработените во здравството кон пациентите. Тоа особено се однесува за граѓаните од ромска етничка припадност, кои не секогаш доволно се информирани или ги знаат своите законски права, поради што се соочуваат и со дискриминација.